Енергетска обнова на домовите, нова фасада и нови прозорци, 50% на трошок на државата, издавање зелени државни обврзници за повеќе зелени проекти, ветерен парк, инвестиции во обновливи извори на енергија, сончеви колектори за домаќинствата, целосна гасификација, гас за секое домаќинство. Ова се само дел од конкретните мерки за здрава и чиста животна средина, што за нас како велешани се од посебна важност. Вака започна пресконференцијата Александар Јамалов од ВМРО-ДПМНЕ при Општински комитет Велес. Со изградбата на делницата Велес – Свети Николе, со должина од 28 километри, нашиот град ќе се поврзе со главната гасоводна мрежа, со што природниот гас ќе биде достапен за граѓаните, како и за индустриските зони. Најважно е тоа што придобивките од гасификацијата има за граѓаните директно преку намалување на нивните сметки, но и индиректно преку зголемување на бројот на работни места кои ги носи развојот на овој сектор. Употребата на природниот гас ќе обезбеди и поголема стабилност во снабдувањето со енергија, но и заштита на животната средина и намалување на интензитетот на загадувањето. Мои сограѓани, Велес е наш дом, но и дом на идните поколенија. Од нас зависи каков дом и какви услови ќе им обезбедиме и каков темел ќе поставиме за да ја градиме нивната иднина. Заштитата и унапредувањето на животната средина е високо на листата на приоритетите на ВМРО-ДПМНЕ. Инвестициите во енергетски производствените капацитети и изградба на квалитетната дистрибутивна мрежа се од особено значење. Затоа се обврзуваме да ја реализираме енергетската обнова на домовите на граѓаните. Нови фасади и прозори за домовите, при што 50% од вкупните трошоци ќе покрива државата. Исто така, ќе субвенционираме и помогнеме набавка на сончеви колектори за домаќинствата. Еден од стратешките приоритети на ВМРО-ДПМНЕ е реализацијата на проектите кои треба да овозможат воведување на природен гас како нов енергенс и негова употреба во индустријата, малите и средните претпријатија, негова употреба во комуналните дејности, образованието, социјалните дејности, здравствените установи, но и овозможување на негова достапност во секој дом. Затоа се обврзуваме да обезбедиме бесплатен приклучок на гас за секое домаќинство. Јамалов од партиска говорница додаде дека чистата животна средина значи здрави и среќни граѓани, почист воздух, повеќе здравје, наместо препораки, популизам и празни ветувања. ВМРО-ДПМНЕ ќе спроведе конкретни мерки.